Во тек се подготовките за осмото издание на регионалниот музички фестивал Мини Визија, кој го организира Домот на културата Тоша Арсо во Виница. Финалната вечер ќе се одржи утре со почеток во 20 часот, а ќе се надпреваруваат 20 учесници од Кочани, Виница и регионот. Овој фестивал се организира со цел да им се даде шанса на талентираните деца од нашиот крај да ги покажат своите способности во делот на музиката. Станува збор за Мини Визија. Мини Визија е фестивал кој што се одржува веќе 8 години, возобновен. Порано беше, меѓутоа едно време имаше некоја смена на генерации, така да стагнираше малку фестивалот. А сега оваа година и прошлата година, значи, доживеа вистинска ренесанса, така да учествуваат скоро цел регион, значи учесници од цел регион. Значи од Виница, Пехчево, Берово, Македонска Каменица, Делчево и за прв пат оваа година од нашиот соседен град од Кочани исто така. Учесници има 10, тие се, значи, по пат на аудиција, односно селекција, строга селекција, која што траеше скоро месец дена. Имаме некогу околу 26 кандидати. Од тие 26 кандидати, 10 се пласираа во финалето. За жал, 16 отпадна, што е, нели, нормално. И мислам дека навистина го одбравме само квалитетот, па за другите сега здрави и живи, нели, до година. Така да има некои мали деца на кои што сега им мутира гласот, уште не се спремни, тоа се деца од 5-то, 4-то, 6-то одрени, може би. Така да, меѓутоа, мислам дека овие 10 финалисти ќе бидат, навистина ќе бидат добро изненадување и пријатна вечер за целата публика во Виница овде. Фестивалот Мини Визија од година во година се унапредува, а плановите на организаторите за наредната година се следни. За воиднина ние сега сакаме овој фестивал, оваа манифестација или овој спектакл, како сакате да го наречеме, сакаме да мислам, тоа има и така надпреварувачки карактер, меѓутоа сакаме сега победничката песна, што ќе биде овде, победничката песна, односно победникот на Мини Визијата, да добие привилегија, односно да може да му се снима една авторска песна во едно од студијата во Република Македонија. И од оваа година веќе ќе почнеме да работиме на тоа. Ние веќе работиме, меѓутоа, знаете како е со студијата, со продукција, со тоа што требаат и спонзори, тоа не е така лесно, меѓутоа оваа година сме веќе спремни. Така да мислам дека првото место што ќе го освои учесникот, ќе има шанса, значи, да снима авторска песна. Денеска во Домот на културата се одржа генералната проба, а учесниците очекуваат да постигнат солидни резултати. Па да, го сакам пењето. Сакам да пеам повеќе. Со која песна ќе се представиш? Со песната од Тоше Проевски, Тајна моја. Ова ми е втора година. Минатата ја пеев песната Сонце не ме грее. Па најпрво да се дружиме. Тука се запознаваме, се дружиме. И да видиме што ќе направиме, ќе видиме утре. Надпреварот ќе го следи стручно жири, но и публиката кој ќе одлучуваат за недобрите тројца, за кои му обезбедено парични награди. Фестивалот се одржува со поддршка на приватната компанија Мак Прогрес.